Прво протоколи, па лек. Пациентите со цистична фиброза ќе мора да почекаат да заврши бирократизацијата. Надлежните апелираат на трпение, но немаат податоци кога најрано ќе пристигне лекот. Пациентите секојдневно молат за три кафта и апелираат дека здравјето им се влошува. Министерот тврди дека веднаш по доаѓањето на функцијата констатирал дека нема комисија и центар за лекување на овие пациенти. Додека се уште не го исполнил предходното ветување за набавка на лекот, министерот излегува со ново ветување за нов клинички центар за болните од цистична фиброза. Тоа што ни е престанало е протоколот што треба веќе да се финишира, да се заврши, финализира и после тоа ќе имаме точно ќе имаме и патеки и препораки и од фонд за здравство, нормално таму ние ги земаме средствата за тоа и од министерството за финансии, но мислам дека за брзо време и тоа ќе се реши нормално, да поминат тие тендерски што ја предпочитувам да ги видам бирократски процедури. До сега лекот три кафта го примија само 12-те најкритични пациенти. Настана конфликт меѓу тие кои го добија лекот и останатите пациенти кои живеат во исчекување. Но и по толку кавги и апели лекот не го добија останатите 68 пациенти на кои им одговара.